Поголема стабилност во носењето закони, поголема промоција во странство и нивно вклучување во процесот, но и силна промоција на бизнис заедницата во странство. Ова се само дел од барањата на стопанствениците упатени до претседателот на државата Стево Пендаровски, кој оствари работна средба со првиот човек на Стопанската комора Бранко Азески. Претседателот апелира до бизнис секторот целосно да се вклучи и да се искористи неговото знаење и капацитет во преговарачкиот процес со Европската унија. Праведно или неправедно, Европската унија ги засилува критериумите за членство и ние мора да сме подготвени на тоа. Она што е значајно, според мене, е претставниците на оваа асоцијација дека мора да бидат вклучени во сите преговарачки групи, по сите 35 преговарачки поглавја со Европската унија. Претседателот на државата да нема ограничени ингеренции во економијата, зашто бизнисот во голема мера е детерминиран од други параметри, за кои претседателот на државата има директни надлежности и овластувања, вели Бранко Азески, кој понуди конкретни препораки за тоа како Пендаровски би можел да помогне на бизнис заедницата. Во бизнисот е потребна брзината, а во политиката е потребна стрпливоста. И тие се многу важни компоненти кои што треба да се почитуваат. Пендаровски му одговори и се пофали дека наскоро ќе биде пополнето советничкото место во неговиот кабинет, како и дека ќе се работи на искористување на дипломатско-конзуларните претставништва со цел подобра промоција на бизнис потенцијалот на нашата држава во странство. Според Азески, потребно е обединување. Нас ни е потребно обединување, градење на заеднички ставови, лобирања кои што ќе доведат до економски напредок на државата. Пендаровски посочи дека нема да служи само за потпишување на закони, туку ќе се труди истите да се подготвуваат заедно со стопанствениците. Дел од нив денеска упатија и неколку критики до работењето на институциите. Со оваква администрација која имаме денеска и со која се соочуваме, тешко ќе ги совладаме проблемите и да одиме напред. Нашите кризи не произлегуваат од лошите законски решенија, произлегуваат од тоа како луѓето на терен, па вклучително и на шалтерите и по канцелариите, ги применуваат. Со стапки на раст на Македонија од 2 до 4 години, стапки на раст на Европа од 1%, ние никогаш нема да стигнеме Европа, туку ќе се оддалечуваме од Европа. Инаку, ова е прва посета на претседателот Стево Пендаровски на Стопанската комора, каде беа представени работните активности на комората. Пендаровски најави дека наредниот период ќе се сретне и со претставници на другите комори во државата.